Добар вечер на сите присутни. Положбата на ромите во Тетово, проблемите и можностите за нивно разрешување. Ова беше темата на трибината на која присуствуваа кандидатот за пратеник во шестата изборна единица од ВМРО-ДПМНЕ Светлана Карапетрова и претставници од Демократските сили на ромите. Исто како и предизборните трибини што нашата партија Демократски сили на ромите ги организираше низ државата, со тоа што Централниот одбор на партијата договори и понатаму да поддржува ВМРО-ДПМНЕ како коалиционен партнер и токму тоа ни е целта на оваа трибина. Генерално ќе зборуваме за евентуалните проблеми што ги засега тетовчани тука од ромската популација и идните пратеници како најбрзо можат да ги решат тие проблеми на ромската заедница. Ние сме во коалиција со оваа партија, имаме добра, одлична соработка и јас сум тука како претставник во парламентот од шестата изборна единица и ќе се потрудам да ги објаснам проектите кои се содржани во нашата програма, 2046 проекти, и се надевам дека за секого по нешто има во оваа програма. Имаме многу заеднички прашања, нерешени, ќе се потрудиме во наредниот мандат тоа сето тоа да го решиме. На трибината беше речено дека невработеноста и беспарицата се најголемите проблеми на ромската популација, за чие решавање има соодветни проекти во програмата на Коалицијата за подобра Македонија.